Кој има сестричка? Откако се појавија првите пролетни зраци во шумата, волчето Вили е премногу возбудено. Тоа наскоро ќе стане голем брат. Толку многу е возбудено што секоја ноќ се буди и гледа во стомакот на мајка му, која лежи во удобното легло. Еден светол мајски ден, додека птиците пееја утрински пролетни песни над нивното легло, се случи нешто волшебно. Му се роди сестричка. Волчето Вили од среќа силно мафташе со опашката и весело скокаше околу нивното легло. „Толку е малечка,“ шепна, гледајќи ја како мирно спие. Крзното ѝ беше сиво и меко. Мајка му се насмевна и му рече: „Имаме нешто многу важно да ти кажеме.“ „Ние сакаме ти да ѝ го одбереш името,“ додаде татко му. Вили се изненади. „Јас? Навистина?“ праша. Родителите потврдно кимнаа со главите, а тој толку се израдува што веднаш истрча во шумата, полн со возбуда и желба да ја подели радосната вест. Трчајќи низ заразелените дрвја, ги повикуваше другарите. За миг сите се собраа на пољаната пред стариот даб. „Ми се роди сестричка, јас ќе ѝ го дадам името,“ и се пофали на лисицата Лина. Лина ги исправи ушите. „А што мислиш за името Ѕвезда? Ќе сјае како вистинска ѕвезда.“ „А што ако се вика Лила?“ и предложи зајакот Зози, „како цвеќињата што расцутуваат сега.“ Верверичката Вера скокна од гранката. „И јас би ја крстила Мала, затоа што е малечка.“ Мечето Боби сонливо, но весело предложи: „А зошто да не биде Медена?“ Сите другарчина седнаа под старото дабово дрво. Размислуваа и предлагаа имиња, кога одеднаш: „У-у, у-у!“ се слушна од повисоките гранки. Тоа беше бувот, мудрецот Оли, кој ги слушаше цело време, па реши да им се придружи. „Вили, нели рече дека твојата сестричка е родена во месец мај?“ Волчето молкум потврди, кимајќи со главата. „Тогаш зошто да не се вика Маја? Тоа е толку убаво име, кратко, ама слатко, како што е и пролетта и месецот мај.“ Сите замолчаа за миг, а потоа извикаа во еден глас: „Совршено е!“ Очите на волчето заблескаа. „Благодарам, чичко Оли,“ викна и со срце полно со љубов и гордост се стрча назад кон нивното легло. „Мамо, тато, ќе се вика Маја, мојата сестричка ќе се вика Маја!“ Нивните лица светнаа од среќа. Волчето тивко и приде на својата сестричка, замотана во меко лисјенце, и најнежно ја прегрна. „Здраво, Маја,“ и шепна. „Јас сум твојот голем брат, едвај чекам да ти ја покажам шумата, да ти раскажувам приказни и еден ден заедно да трчаме и да си играме на пољаните под дрвјата.“ Вили ја гледаше со огромна братска љубов, галејќи ја по главата. Ситните црни очиња на Маја го гледаа Вили љубопитно и мило. Но тогаш малата Маја почна тивко да се прозева. Очињата полека и се затворија и за миг потона во мирен сон. „Ајде сите да си легнеме, ѕвездите веќе трепкаат на небото,“ рече мајка му на Вили. Вили замина на спиење со огромна топлина во срцето. „Ах, колку било убаво да си голем брат,“ си помисли и со насмевка на лицето сонуваше како заедно со Маја трчаат и си играат низ шумата. Колку убав сон.